Денеска верниците од православната христијанска вероисповед го слават Бадник, а утре го чествуваат Божик, еден од трите најголеми празници кои според христијанското верување роден е Синот Божје Исус Христос. Традиционално во Македонија семејството се собира на вечера на Бадник. Се подготвува богата трпеза, исклучително со постна храна. Сарма, граф, компир, риба, зелник, овошје и друго, што треба да обезбеди богат род на земјоделските култури во следната година. На тој ден се меси погача во која се става паричка. Сите присутни во својот дел од погачата ја бараат паричката и тој што ќе ја најде се смета за најсреќниот во годината што предстои. Во останатиот дел пак адетот со паричка се прави на Стара Нова година и на Василица. Ги прашавме струмичани што тие подготвуваат за бадниковата трпеза. Вечерва е Бадник, кажете ми што подготвувате вие на вашата бадникова трпеза, постна трпеза? Зелник, хлебче со паричка, печена тиква, нешто са дали помфри због детета, кромпира с постно све, у сваком случaju риба и тако. Постно, рибичка, компот ушав, што викаме, баклавичка има. Арма, фасуль и што ти кажем това погачета, лепчето. Така. И толку јас правам, повеќе не. Има сливи, компоте, тие работи. Така, се што е постно. Овош, се това правиме, друго не знам што ти кажам. Бадник е последниот ден од божикните пости. Се прославува во домот на семена атмосфера. Кај да си, за Бадник дома да си. Вакво е верувањето кое православните христијани го практикуваат на Бадник, еден ден пред најголемиот христијански празник Божик.